Како и секоја година, забава, добра дружба, добра мисла и на крајот да сумираме резултати дека сме поминале нај-нај. Тоа е, затоа и постои овој карневал. За дружење и за забава. Сместувачките капацитети се полни, имаме гости. Сега има и викендаши, луѓе што живеат надвор од Вевчани. Знаете, Вевчани од две и нешто илјади жители, на денешниот ден сме скоро дупло. Во мултикултурниот центар имаме простор кој што е наменет за музејски постановки. Сѐ уште не е содржински исполнет. Ние имаме таа идеја да тој простор се исполни и да биде место каде што туристите во текот на целата година ќе можат да видат и да доживеат и делови од нашата традиција, и делови од карневалот и од историјата на Вевчани. Таа идеја е нешто што нас ќе ни биде како мала општина од големо значење, бидејќи тоа е една содржина која што многу му фали на Вевчани. Сите посетители кои што доаѓаат тука секогаш сакаат да дознаат нешто повеќе за нашата традиција, историја и култура.